Поздрав на сите, јас сум Антонио и колку од вас го чека ова да почнам да правам приказни пак, мислам да ги раскажувам приказните во видео. Значи, премногу, премногу од вас го чека ова, ми пиша и на старите приказни во коментари, ми пиша на Facebook, на Instagram, на Snapchat и сегде. Ми велевте да правам вакви уште, ама немав некои случки, не ми текнуваа. И сега ми текна една, и па сакав да ја раскажам со вас и да, ајде да започнеме. На 8 годишна возраст, мислам дека 8 бев, и јас и двете сестри седевме дома. Баба ми беше надвор, нешто што плетеше таа, знаете бабите какви се. И јас и моите сестри одлучивме да ја направиме пранк на баба. Каков пранк? Баравме нешто да направиме, нешто што личи како змија. Е, сега, не знаевме што е тоа што личи на змија да најдиме, што да биде тоа што ќе личи на змија, па одлучивме да биде пластелин. Сакавме да исплашиме. Се мачевме да направиме пластелин да изгледа како змија со шари, со очи, со уста, да биде големо, не знам колку беше, можеби, да не речем пола метро, можеби, не знам, не се сеќавам. Имавме едни трендафили надвор и зедовме пластелинската змија и ја ставивме, не ја навртивме, туку ја ставивме како на гранчината од трендафилите и беше како, многу трендафили имаше, беше како буш, не знам на македонски како се викаше. Да, не знам македонски. Ја ставивме, ја намотавме змијата, не намотавме, туку само ја пробесивме и малце беше намотана на гранчината. Ја чекавме баба ни да си дојде од, замина таа пред да ја ставиме змијата, па замина негде, кога се враќаше и чекавме да видиме реакција. Одеше и сега ние очекуваме да се исплаши таа дека змија. Појде до трендафилите, ги вадеше, мислам, ги вади, не ја виде. Си правиме, окей, втор пат, оди да ги вади, не ја виде, мислам, не го виде пластелинот. Неќам змија да ја нарекувам, пошто не е ни змија. И третиот пат кога појде, ја виде и се, како да кажам, ги потргна трендафилите да види што е поубаво. И ние очекувавме да скокне, да се уплаши, а всушност мама ни беше само како, што е ова цревото тука? И ние излегуваме од дома. И викаме, бабо, змија, бегај, змија. Абе, не е змија, ни вели, црево. Ој, сакавме да ѝ докажеме, ама не до толку беше запната баба и цело време ни велеше дека е црево, па и кажавме после дека сакаме да зафркнеме дека беше пластелин змија, ама за џабе и да. Знам дека глупа приказна можеби беше, не знам. Ајде да видиме колку лајка ќе стигнеме на видеово за враќањево на приказните, ќе видам, ќе се обидам уште да правам вакви. И да, се надам дека уживавте во видео и се гледаме во наредно видео. Peace out.